Коалицијата Природба со БЕС има решение за развој на општина Липково како една од најнеразвиените зони. Истакна представникот на оваа коалиција Фадил Зендели на собирот во Слупчане. Општина Липково остана најнеразвиена општина, а сега треба да се претвори во општина која ќе ги исполни потребите и барањата на жителите. Но не само во Липково, истото сакам да го постигнем и во другите општини. Зекирија Ибрахими, носител на листата во првата изборна единица, истакна дека нивната платформа на најдобар начин ги брани интересите на албанците. За работата да не дојде дотаму, да не се наметне лавот како наш символ, и за да се брани нашето знаме со орел, треба да бидеме внимателни и на изборите да гласаме за оние кои го поддржаа орелот. Африм Гаши, носител на листата за пратеници во втората изборна единица, рече дека нивниот приоритет ќе биде спроведување на развојните инфраструктурни проекти, бидејќи ова е, како што вели, една од најзапоставените области во Македонија. Коалицијата Природба со БЕС вечерва митинг одржува во општина Сале.